Народните избраници од ВМРО-ДПМН, од ГРОМ и од Социјалистичката партија со докази и со најмалку четворица сведоци поднесоа барање да се отвори постапка за скандалозното однесување на собраницкиот спикер Талат Џафери, кој минатата недела недолично со пцусти и навреди се обрати кон вработените во собраниските служби. На пријавата се потпишале 22 пратеници, колку што денеска биле присутни во законодавниот дом, кои преку иницијативата бараат да се утврди тешка повреда на кодексот, одговорност на спикерот, како и да му се изрече јавна опомена. Во барањето до председателот на комисијата, Панчо Минов, да свика седница, пратениците се повикуваат на собраницкиот деловник, како и на етичкиот кодекс на собранието, што инаку лично го има подпишано самиот Џафери пред 4 години. Тоа што сакам да го истакнам е дека најмалку 4 пратеници од нашата пратеничка група биле сведоци, за жал, на овој немил настан, биле внатре во самата просторија, каде што на еден вулгарен и недоличен начин председателот Џафери ги понижувал и им вршил притисок на вработени во службата во собранието, и истите тие пратеници ќе бидат расположени да посведочат кога ќе закаже господинот Минов ваква комисија за ова тешко прекршување на тешка повреда на етичкиот кодекс. Владата и Ковачевски за Алфа рекоа дека не сакаат да го коментираат однесувањето на Џафери, оти собранието било посебна власт која има свој деловник. Дали се плашат дека ако го осудат Џафери ќе наштетат на коалицијата и партнерството со ДУИ? Оделин Денска одговорија. Ви посочуваме дека коалицијата е стабилна и има мандат до 2024 година. Во зависност од процената на членовите при комисијата за деловнички и мандатно-имунитетни прашања, според тежината на прекршокот, тие може да изречат јавна опомена или да го суспендираат Џафери во трајање од еден месец. Но не само тоа. Комисијата има надлежност и да му забрани да председава.